Поројните дождови кои интензивно врнеа и изминатите денови урнаа потпорен зид во населбата Оризари на улицата Осоговска. Жителите велат дека не се ни надевале дека некогаш овој зид ќе падне, затоа што покрај тоа што бил со голема дебелина, знаци за попуштање немало и непроменет останал цели 40 години. За среќа паднал во текот на вечерните часови, па во моментов на паѓање не поминувале луѓе. Во несреќата е избегната уште поголема несреќа за евентуални повреди на жителите. 40 години зидот не е паднал. Сеа дождовето и паѓа. Од дождовето не е паднал, од си пасат горе, прецапи се тоа, дворот се прецапи и готово. Доваѓа сабајле стручњак. Некако да изведеме, да не паѓа јутре. Да го оформиме поцврсто, да не паѓа. А трошковите, они кажаа колку се. Трошковите се огромни. Ќе стават стубове доле, а трегери исто треба да се стават, сабајле дојде, мислам, тука еден инженер дојде и трегери да стават да не паѓа. Механизацијата веќе работи на терен и се санираат паднатите камења од зидот. Целиот финансиски товар сега паѓа на Крстевски, оти општината го одбила за помош. Бев у собранието. Тржи нешто помош да ми дадат. Баре колку ми дадат, толку 20, 30. После они рекоа, сногоди се на мене. Едино ми дадоа камењето да донесем од Ридол. И тоа дозволија ми камењето да донесем од Ридол, да немам од полицајците, нели, спор, да не ми земат машинката. Та тоа е. Друго помош ништо немам. Ваква опасност демни на неколку други локации во оваа населба. Затоа жителите велат дека треба да се направи анализа на критичните места, со цел да се спречат слични катастрофи.